बाहर आई है दिल वक्फे यार कर देखो, खिरद को नजरे जुनूने बहार कर देखो। बाहर आई है दिल वक्फे यार कर देखो, खिरद को नजरे जुनूने बहार कर देखो। गजब किया है जो कांटों से प्यार कर देखा, गजब किया है जो कांटों Секоја идеја мора да ја провери својата вредност во секојдневието. И тоа не само како пракса, туку и како припадност на оние кои ја прифаќаат таа идеја. Ова реченица на Плеханов ми се врти во главата откако имав можност да го следам годишниот собир во Германија на Ахмади муслиманскиот џемат. Актуелноста дотолку е зголемена, гледајќи ги случувањата во Европа во последните месеци. Реки луѓе се обидуваат да дојдат до сигурноста, до нада, до перспектива, до живот. Најголемиот дел од нив се муслимани од Блискиот Исток и Средна Азија. Старата Европа се колеба меѓу високите стандарди што на другите им ги поставува како човечки права и сопствената ксенофобија. Се јавуваат разни движења со кои се подгрева стравот од исламот, исконското непознавање на туѓото. Во Сараево се одржува средба на џематот Ахмадија секоја година, и тоа за припадниците од балканските земји. Од Босна, Санџак, Македонија, Албанија, Косово. Земји кои излегуваат веќе две децении од системи каде верата беше сведена на еуфемистички дефиниции како опиум за народот. Како во сето ова се вклопуваат ахмадиите како реформатори на исламот во организациска и теолошка поставка, решивме да го видиме на лице место, во Шехер Босна, во Шехер Сараево. До Сараево патувавме по стариот вековен правец преку Дрина, преку Романија, преку Златибор. Патот по кој од времето на пашата Соколовиќ се движеле луѓе, стока и идеи, од Цариград кон Европа и од Европа кон исламскиот свет. Патот е релативно добар и зачуван, иако е од времето на една друга несреќна држава која е направена на овие простори со огромни жртви. Последната војна, како затемнување на човечката свест, оставила трагови и по 20 години и сѐ уште се воочливи. Нова џамија со двор во кој се гледаат бели споменици на некогашните жители на овие краишта, загинати одеднаш, или нова црква со истите украси. Планината Романија е питорескна, со многу шума, но и со расфрлени живеалишта, пилани, фарми и други стопански објекти. Преку Олимписките планини се влегува во Сараево. Сараево со сите свои белези и товари од случувањата пред дваесетина години е сѐ уште еден од најубавите балкански градови. Сѐ што видовме и снимивме ќе имате можност да го видите во посебна репортажа која ја нарековме „И падот е летање“. Во оваа репортажа ќе се задржиме само на џалсата и размислите на нашите домаќини ахмадиите од Сараево. Седиштето на џамаатот е во делот наречен Ново Сараево, или поточно Бучин Поток. Населбата е дел од брзото растење на Сараево во 60-те години од минатиот век. Денес некако делува како реликт на едно време што одбива да се прилагоди на новите стаклени моди. се влегува во уреден двор со цвеќиња и куќа прилагодена за активностите на џематот. Воедно тоа е и седиште на имамот за Босна и Херцеговина. Џалсата е замислена како дводневно дружење на ахмадиите од Балканот за меѓусебно зближување, но и со верски подуки и пораки на имамите. Во шатор, додаден на дворот на џамијата, се изложени курани на разни јазици и мисли на основачите на џаматот. На посебни паноа може да се следи историјатот на ахмадиите од основачот Махди до актуелниот Мирза Масрур Ахмад, калиф и хазур на заедницата. На еден од паноата е сликата на големиот Гете и неговите размислувања за Куранот како светоназор и света книга на исламот. Еве еден цитат. Куранот е најголемиот сублимат на човечката потреба од духовното и уредувањето на секојдневниот живот врз етички основи, кои произлегуваат од суштината на човекот како Божја творба. Првиот ден од џалсата е исполнет со активности кои се замислени како запознавање и дружење на гостите. Мене ме потсети близината на душевноста на постарите членови кои не можат да ги заборават врските со Македонија и времето во кое ги започнувале своите животни патишта. Можеби сето ова ќе звучи како југоносталгија или скоро како изговор. Но треба да се потсетиме на голготите низ кои поминале овие луѓе во четирите години војна во Босна, од 92-та до 95-та. Но имаме впечаток дека по ментален склоп сме многу блиску. А живееме ли заедно со милениуми во разни империи, кралства, републики, крстени, прекрстувани, именувани и преименувани. Во текот на денот се предвидени и натпревари во теглење на јаже и една интересна игра со елиминација на оние кои се поспори и понеснаодливи. Ме потсетува на игрите без граница, популарни во 80-те години во светот. На жалост, македонската екипа не успеа да ја победи босанската тврдоглавост и овој пат во теглење јаже. Членовите на џематот имаат натпревар во цитирање на делови од Куранот и пеење на верски песни, илахи, како што на арапски тие се нарекуваат. Овде македонските членови на џематот беа поуспешни. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، يمسحون، الذين هم يراءون، ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. За цело време и жените од другите простории беа вклучени во натпреварот, се разбира со помош на разглас, според правилата на исламот. Моето непознавање на арапскиот јазик не ми дозволува да коментирам кој беше успешен или кој помалку успешен. Но за натпреварите секако е меродавен имамот Васин, како и босанскиот имам Музафер Рахман. Оброците беа заеднички за сите гости, нешто што повторно ме одушевува и љубезноста на домаќините. Помешани ми се чувствата. Дали е тоа бошњачката, босанската широка душа или влијанието на учењето на Ахмади џаматот, или ова учење наишло на плодна почва. Дилемата ви ја оставам вам. Вториот ден на Џалса Салана започнува исто како и на собирот во Германија. Се разбира, на многу поскромен начин, но со истата свеченост и со молитва. Се дига знамето на џаматот со белото минаре на црна основа и знамињата на Босна и Херцеговина и Европската Унија. Се разбира, свеченоста во основа е и молитва на присутните. Нашиот познат имам Васим, кој ја носи титулата Имам за Македонија, е носител на молитвата. Тој десетина години престојува во Босна пред да дојде во мисија во Македонија. Присутни се членовите на џаматот од Македонија, од Албанија и, се разбира, домаќините од Сараево. Сите активности се помеѓу задолжителните молитви или намаз, како се нарекува клањањето. Околу 10 часот започна една интересна дискусија поврзана со учењето на Куранот и на неговиот превод на разни јазици. Се разбира дека толкувањето секогаш е поврзано со друга смисла од оригиналот. Овде се чувствува желбата на ахмедиите да го бараат вистинското значење на сурите и ајетите, толкувајќи ги според нивното учење дека во суштина на сите поуки на Мухамед е милоста, праведноста и човеколюбието. Впрочем, тоа е така и со сите големи учења, но проблем на светот е во нивната употреба. Џематот има и секретаријат за надворешни работи, на чие чело е Дино Шабовиќ. Накратко зборуваше за меѓународната положба на џематот како бргорастечка заедница која е пред предизвиците од хуманитарен карактер, но и во новото светло на исламот, под сенката на случувањата на Блискиот и Средниот Исток и опасностите од лошото прифаќање на современието. Имамот босански Рахман зборуваше за потребата од навраќање на некои основни пораки од посланикот и насушната потреба од милост меѓу луѓето и народите, како единствен излез од константната криза која современото општество ја произведува. Сведувањето на луѓето само на производители и потрошувачи многу, многу брзо ќе експлодира со границите што самата природа ги поставува. На човекот од Бога му се дадени својствата на длабоки чувства и милост кон другите. Само се повеќе се подронуваат настрана за сметка на материјалните задоволства, кои по природа на работите се потрошни, ограничени и бргу се трошат. За учењето и појавата на последниот Махди Ахмад како последица на искривеното сфаќање на исламот и неговата употреба во практиката зборуваше имамот за Македонија Васим. Споменал и тако помогал за мог говора. Нема нови закон, нема нови шеријат, ели часни посланик и часни Куран. Во делот каде имаше и обраќање на гостите, со неколку зборови се обратив и јас, сакајќи да споделам едно мое искуство поврзано со мојот пријател од Сараево по име Џенан Хрустановиќ, со кој се изгубивме во виорот на 90-те години, но кафето со неговата мајка го паметам секогаш пример за човечка доброта и добра мисла. Замислете ако некој на вратата ве испраќа со зборовите: „Понеси селам мајци својој. Посакај и Божји мир.“ Еден од говорниците беше и Сафет Дестанов, имам од Пехчево. Тој цитираше една поема која инспиративно ја цитираше. Ислам нас учи. Вели дека исламот влезе во низа проблеми се до појавата на Махди, откога исламот доживува ренесанса, поточно Ахмади џематот го враќа вистинскиот пат на исламот. Денес во светот има многу луѓе кои се родени како Ахмадии, живеат како Ахмадии и умираат како Ахмадии. Затоа Дестанов порача дека можеш да се родиш како член на исламот, да не живееш според исламот, но да почнеш да го почитуваш исламот, да живееш како Ахмадија и да умреш како Ахмадија не е порака само на поемата, туку на животот кој Ахмадиите го живеат. Господјата која ја сретнав и во Германија, а овде беше длабоко почитувана. Таа се обрати со темата „Светската криза и исламското решение“. Потсетува на пораките кои калифот ги испраќал до исламските земји во 90-тите години, но и до светските лидери. Во нив стои дека пред опасноста од меѓународните интереси на мултинационалните компании, кои се судруваат со интересите на малите диктатори од исламскиот свет, мора да се одговори со меѓународна акција. Демократизацијата на меѓународните односи бара и демократизација на исламскиот свет. Инаку ќе бидат искористени разните екстремистички групи за наметнување на глобалната слика за исламот како агресивна религија, што е спротивно на битието на Мухамедовото учење. Во разговорот со госпоѓата Фахрија Авдиш разбрав дека работи во централата на џамаатот во Англија, а во Босна доаѓа сѐ помалку, иако има намера да се врати за секогаш меѓу спомените за своето семејство што го изгубила во војната 90-тите. Додека ја следев како мирно и сталожено разговара, приметувам дека во нејзиниот израз нема омраза, која вообичаено следува после толку болка. Изгледа дека тоа е суштината на сите религии, покајувањето и опростот, без разлика како и на кој јазик тоа се нарекува. Како последна точка од обраќањето на гостите беше и на претставникот на џаматот од Албанија. Тој зборуваше на англиски, објаснувајќи за состојбата во неговата земја по владеењето на Енвер Хоџа и наследниците. Вели: „Ние сега ги откопуваме нашите корени во религиите и ја бараме суштината, но и формата која одамна ни е загубена. Тоа кај нас се движи од воодушевување па до резигнација. Потребна ни е истрајност во проучувањето, но и во практицирањето на верата.“ Албанија е интересна и по тоа што во едно семејство можете да сретнете и христијани и муслимани. Младите ја бираат верата според своето убедување и не се врзуваат премногу за традицијата на предците. Тие се во потрага по сопствен идентитет. Сметам дека правилното објаснување на гледањата на Ахмад и џаматот може да најдат свое место и кај постарите и кај младите. За крај беа доделени наградите за победниците од разните дисциплини. И со тоа завршуваше Џалса Салана 2015 во Сараево. Неформалното дружење продолжи на босански, англиски, македонски, ромски. Пред заминувањето од седиштето на џематот, некој се сети дека на Драганчо од Кочани му е роденден. Веднаш беше уприличена мала свеченост да се одбележи роденденот. Екипата од Македонија имаше неколку часа да просета по Сараево, посебно по Башчаршија и преку Бендбаша, источно Сараево се упати кон Македонија. Заклучоците се лични и секој различно ги доживува работите. Јас сметам дека кога луѓето се дружат, разговараат, полесно ќе се разберат и покрај јазичните, културните и религиозните разлики. बाहर आई है दिल वक्फे यार कर देखो, खिरद को नजरे जुनूने बहार कर देखो। बाहर आई है दिल वक्फे यार कर देखो, खिरद को नजरे जुनूने बहार कर देखो। गजब।